Вечер имаме интересно предавање, односно насловот е наслов кој верам ќе го привлече нашето внимание со доверба во иднината. Сите ние имаме некои предрасуди, имаме некој страв кога е во прашање иднината. Бидејќи многу пророци најавуваат црни денови за нашата земја, односно за нашата планета. Кој е во право? Дали она што Бог го кажува, или пак така наречените пророци кои постојано најавуваат некои катаклизми, некои лоши работи. Дали не очекуваат добри или лоши работи? Каква треба да биде нашата доверба во иднина која се испречува испред нас? На почетокот сакам да спомнам за една личност, можеби за нас непозната, но ова личност која овде ја гледаме на сликава, само одиме на следнава. Постои една личност, само да видиме. Ева, да. 1952 година. Ова господја припливала 21 милја од островот Каталина до Палос Вердес. Тој еден канал на 13 часа, 47 минути и 32 секунди. Прва жена два пати во два правца го припливала Ермен канал. Зошто го спомнувам овој пример на почетокот? Затоа што ова господја која пливала тоа утро, се вели во извештајот, водата била толку студена, а толку магла имало околу неа, што оние спасителите кои со чамци ја прателе, не можеле да ја приметат од густата магла. Нито таа можел да ги види. Значи, пливала, што би се рекло, на памет. Неколку пати спасителите морале да пукаат во воздух за да ги избракат ајкулите. Значи, тој е период од колку часове овде пишува? 13 часа. Тој е маратонска трка, односно маратон во пливање. 15 часа подоцна Флоренс, се вика господјата, сакала да се откаже. Сакала да се предаде. Молела од водата да ја извадат. Низината мајка и тренерот ја храбреле, зашто биле во чамците тие поред неа, да продолжи. И говореле, има само уште неколку стотини метри до брегот. И затоа Керко издржи. Меѓутоа, таа сепак во првиот покушај не можела да издржи. Студена вода, магла. И таа, еве што кажала, кога ја прашале новинарите, зошто во првиот покушај се откажала од тркат. Вели, беше магловито. Само да можев да го видам брегот, јас би пливала до крај. Таа повеќе немала мотивација, зашто не можела да го види, да ја види целта. И затоа овде јас напишав, јас не можам да ја видам целта. 2 месеци подоцна, истата жена повторно учествувала во таа трка. И го надминала до тогашниот рекорд кој го држеле двајца мажи. Таа за 2 часа побрзо стасала до целта. Но сега времето било ведро, чисто и таа имала пред себе цел, пред незините очи. Дали ние имаме, почитувани, цел во нашиот живот кога сме во христијанскиот живот? Дали ние навистина сакаме таа цел да ја усвоиме? Или пак неаме цел? Ако неаме цел, навистина, тоа ќе биде многу, многу страшно. И затоа сакам преку ова предавање да си помогнеме на сите нас, да ја сватиме целта. Зошто ние сме христијани, или имаме ли цел во нашиот живот, или пак едноставно тумараме лево или десно. И затоа Библијата кога ја земаме како книга која треба да ни помогне, всушност таа сака да ни ја открие иднината која е многу важна за нас. Да не бидеме песимисти, туку да бидеме оптимисти во нашиот христијански живот. И затоа ние вечера повторно овој прирачник
Ние викаме Библија или книга Светописмо, ке ни каже што не очекува во скорешна иднина. Дали треба да се плашиме од иднината или пак треба сето тоа ние да го ставиме во раците на нашиот Бог и Спасител Исус Христос. Еве овде имаме сега еден цитат што сакам да го споделам. Го кажал Хојмар Дитфурт. Еве што кажал. Повеќе не се дискутира за тоа дали ќе изумреме. Фактите сами по себе се јасни. Единствено прашање кое се уште се поставува е дали веќе до таму сме стигнале. Гледате, овој човек каква песимистичка изјава дава. Повеќе вели не се дискутира за тоа дали ќе изумреме. Фактите сами по себе се јасни. Но единствено вели прашање кое останува се поставува дали веќе до таму сме стигнале или стасале. Што ни носи, почитувани, иднината? Дали она што ни се ветува, розови работи или пак црни работи? Што ни кажува Библијата за нашата иднина? Имаме ли ние надеж во нешто за кое треба да се држиме чврсто? И затоа ние вечера повторно ќе контактираме Библијата. Еве на почетокот да читаме текстови на Исус Христос и тој едноставно ни дава надеж. Нашата надеж е во Исус Христос. Пред да ја напушти нашата планета, нашата земја, еве што кажал Исус Христос, а Јован го запишал. Тој е еден малце посовремен превод. Вашето срце да не се вознемирува. Верувајте во Бога и верувајте во мене. Во куќата на мојот татко има многу станови, да не беше така, зарем би ви рекол, одам да ви приготвам место. Ако ќе отидам и ви приготвам место, ќе дојдам повторно и ќе ве земам да и вие бидете каде што сум јас. Гледате, почитувани, Исус ни дава една надеж. Исус не охрабрува да не клониме, како ова пливачката во почетокот. Не ја гледала целта и таа се откажала. 15 часови пливала, но на крајот се откажала неколку стотина метри до целта. Немала видик, магла. Дали ѓаволот успева и во нашиот живот да пушти магла во христијанскиот живот и да се откажеме и да кажеме ништо тоа нема. Сето тоа што го пише во Библијата е лага. Некои така велат. И затоа се свртуват кон коцка, кон пиење, кон некој друг живот и на крајот завршува како свеќа која се топи. И затоа вечера Исус сака да ни каже, како што Библијата е верна, преку овие царства кои поминале и ги забележала не само библиската историја, туку и световната историја зборува за овие царства. Библијата така педантно, јасно, гласно зборува дека Вавилон бил некогаш и пропаднал. Ние за тоа учевме во минатото предавање, ако се сеќавате, кој зборувавме каде оди нашиот свет. Медоперсиското царство исто поминало, македонското паднало во прашина, римското се поделило на тие 10 држави од кои денеска е составена Европа или ова Европската унија. И сега ние сме токму овде во поделеното царство. Дали сеќавате кога рековме дека Данило му вели на Навуходоносор, а ти царе види одеднаш камен фрлен отстрана без човечка рака. Кого представува овој камен? Христовото царство. Петото светско царство што ќе го основе самиот Бог. Значи тој камен е символ на она што следува. Она што Исус го ветил во Јован 14 глава кога рекол одам да ви приготвам место, кога се ќе биде готово, повторно ќе дојдам да ве земам вас и вие да бидете каде што сум јас. Ова е слика и прилика за нашата иднина што треба да се случи наскоро, во нашата иднина. Исус ветува, почитува дека тој ќе дојде. Тој не заборавил. Божето вечно царство е на прагот. Кога вела на прагот, јас не можам да кажам, ниту Библијата тоа ни го открива кој ден ќе биде тој и која година. Но ние вечера ќе зборуваме за знаците, како алармни звона, кои звонаат, кои трубаат и кои го најавуваат Христовото второ доаѓање. Нема повеќе болки да има на тој свет. Нема да има солзи, нема да има смрт, нема да има некролози. Нема да има она што најповеќе нас не ранува, а тоа е разделбата од нашите мили и драги. И затоа кога Исус ќе дојде, ќе го воспостави своето вечно царство. Исус, рековме, не кажува, Исус не зборува за датумот. Тоа него
наоѓаме никаде. Но јасните и видливите знаци ја најавуваат неговата близина. Како што сега е пролет, тревата се буди, гранките озеленуваат, птици се враќаат, цвеќиња излегуваат од земјата, ја најавуваат пролета, дека ние полека влегуваме во најдобриот дел од годината, да кажеме пролета, кога се буди. И овие знаци што вечерот ќе ги спомнеме, ќе бидат само знаци кои ги го најават Христовото доаѓање. А ние треба да видиме каде сме. Ја имаме ли целта пред себе и да пливаме, да живееме и да одиме кон таа цел. Знаци на Христовото доаѓање. Еве за ова време кој вечера ни е достапно пред нас, ќе споменеме неколку подрачја на овие знаци кои се дадени во Библијата, или ако ги знаеме, вечера повторно ќе се подсетиме. Прво ќе кажеме неколку зборови за религиозните лаги. Навистина, како се ближиме кон крајот, непријателот човечки Божи се повеќе и повеќе ќе покренува, ќе подига религиозни движења или цркви или институции кои велат ние проповедаме Библијата. Никогаш порано, како денеска, Библијата не се проповеда. Се проповеда на радио, на телевизија, на улица, на секаде, на интернет. Меѓутоа, тој е така понекогаш замотано, така камуфлирано во магла и многу луѓе се фаќат во тие стапици, не знаејќи дека тоа не е целосна вистина. Значи, се појавуваат се повеќе и повеќе така наречени Христоси. Еве изјавата на Исус, кој токму нас не предупредува, вели, ќе дојдат мнозина во моје име, говорејќи јас сум Христос. Не знам дали слушнавте на радио Кавадарци овие денови, се најавува голема манифестација во Велес. Ќе дојдат од запад религиозни водачи кои лечат и се повикуваат во Велес, во спортската дворана, да дојдат, а таму собира неколку илјади луѓе. Да дојдат болни, сакати и ќе бидат излечени, ќе се полага рака врз нив. Ќе дојдат секакви, но треба да ги провериме. Дали таквите се исправни според Библијата? Исус вели, ќе се појават многу лажни пророци и ќе заблудат мнозина. Знаете, кога човекот е во криза, кога човекот е болен, ќе се фати за сламка, само да му се продолжи животот. Има такви кои ќе лечат, може би условно кажано, но таа болест, односно тоа здравје, дали доаѓа од Бога. Ќе заблудат мнозина, зашто ќе се појават лажни Христоси и лажни пророци. Како ќе ги препознаеме кој е вистин, кој е лажен? Па затоа Библијата е тука. Библијата е книга која ќе ни ги открие дали тие луѓе се според Библијата, дали живеат, дали го прифаќаат Христа, дали го очекуваат Исус Христос, дали проповедат неговата наука. И затоа е многу важно да внимаваме, почитувани, да не бидеме прелажени. Се повеќе и повеќе се повикуваат луѓе на разни сеанси, на разни манифестации духовни. Еве како што спомнав, се повикуваат луѓето јавно на радио да дојдат во градско, исто така ќе има и на Собир, во Велес. И луѓе ќе одаат, можеби барајќи вистината, условно кажено, но треба сето тоа да го провериме преку Библијата. Религиозни бум. Навистина, пред 20 и кусур години ова општество беше комунистичко. Луѓето не можеа јавно да ја манифестират својата вера. Сега се отиде во крајност. Сега дојде некое религиозно помодарство. Луѓе одат во црква празни се враќаат, зашто ништо таму не добиват. Значи, од една страна, се повеќе се печате Библијата, се проповеда, но мора да внимаваме дали тие повици на религиозните водачи се според Библијата. Исус не предупредува на таквите лажливци да внимаваме за да не бидеме прелажени. Понатаму политички конфликти. Како се ближиме кон крајот, почитувани, ова се пророштва исполнуваат секојдневно. Исус вели, ќе слушнете, ќе чуете за војни и гласови за војни. Пазете да не се уплашите, зашто тоа треба да биде, но уште не е крајот. Зашто ќе се дигне народ против народ и царство против царство и ќе има глад и помор и земјотреси на разни места. Некој ќе каже, па од секојаш имало војни. Да, имало, но какви биле тие војни? Тамо некаде во планина се тепаат, се убиваат, се борат со копја или со стрели. А денеска ова модерна војна се само притиска копче
I bombata ovdje može 100 km, 200 km, 500 km i paѓа tamo na nevini i недолжни жени и деца. Кима војни кај што и лјадници и луѓе, првата световна војна, втората, а денеска се водат преку 50 војни во разни делови на светот, дали се тоа племенски, меѓудржавни, улични, бандитски војни, едноставно денеска се водат такви војни, а пророштвото така јасно и гласно ни го најавува. Значи, овие се знаци, почитувани, кои ќе претходат пред Христовото доаѓање. Да не зборуваме за гладот, за разни болести. Колку медицината прогресивно расте, толку и болести се повеќе се појавуваат. Има некои тешки болести за кои нема лек. Војна против слободниот свет. Еве, ова слика ви е позната. Слика која го вознемири светот на 11 и 9 септември, значи 11 септември 2001 година. Политиката или животот во светот тотално се промени. Дотогаш многу не се зборуваше за терористите, тероризмот. Може би така срамежливо. 2001 година, кога падна овие кулите близначки во Америка, светот се промени. Војни судири, смрт, маки, секојдневни се на дневен ред. Значи, војна против слободниот свет. Што да кажеме за суперсоничните авиони, кои денеска се невидливи дури за најсовремените радари. И тие сеат смрт. Катастрофални загадувања на околината. Слушаме се повеќе и повеќе апели од она политичка партија Зелените или опште сите апелираат да се престане со загадување на ова земја на која ние живееме. И лјадници тона на разни отрови се испуштат во почвата, во разни океани и мориња, а тоа ни се враќа како бумеранг преку тие кисели дождови или подземните води каде што луѓето црпат повторно вода за пиење. И се повеќе и повеќе се апелира да, еве сега слушате во Германија се забранити веќе пластичните кесиња. Се повеќе и повеќе многу држави тоа го прифаќаат, зашто на тона се фрлат тие најлон кесиња во океаните, а најлонот 100 години нема да изгние. Тој стои. Значи, ова е опасност. Тоа се знаци кои ни укажува дека ние навистина полека, но сигурно се ближиме кон крајот. Ке има големи земјотреси, а на разни места ке има глад и помор. Ке има стравотни и големи знаци на небото. Почитувани, може би ние толку глад не ја чувствуваме, но сепак и кај нас, во нашата земја, во нашата држава, има луѓе кои ќе легнат вечерва без вечера, ќе станат утре без појадок. Значи, ако гледаме во светски рамки, тоа се на стотици, на илјаници луѓе кои гладуваат. Библијата тоа го прорекла. На една страна на запад ќе има премногу богатство, а на друга страна луѓето ќе гладуваат. Нуклеарни централи, кои се опасност за општеството, за сите нас. Луѓето од една страна сакаат профит, се повеќе и повеќе се отвараат такви централи за производство на струја. Тоа е еден вид бизнис, но знаеме дека тоа се потенцијални атомски бомби. За земјотресите, преку ног може човекот да исчезне. Цели градови и села сме зборувале за тоа. И илјадници луѓе загинале. Имотот на луѓето. Значи, сето тоа може преку ног да исчезне. Колку е верна, почитувани Библијата, колку е верен Бог на она што го кажал пред време, за да бидеме ние информирани. Навистина, може да кажем понатаму за морален пат. Денеска се е слободно. Нема веќе граници, нема веќе ограничувања. Што сакаш, то ти е слободно. И никој нема право да кажеш не смеш сине, не смеш керкова. Дури и самата власт е немокна, зашто се повеќе и повеќе се шири насилството. Улиците наши станаа несигурни, нашите домови. Луѓето се повеќе и повеќе бараат телохранители да ги чуваат до работа и насад. Ги осигуруваат имотите, поставуваат камери, секако од страв, за да бидат заштитени. Токму, а ова знае го вели Библијата, во последните денови ќе настанат тешки времења. Зашто луѓето ќе бидат саможиви, сребролюбци, самофалци, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, несвети, без природна љубов, непомирливи, клеветници,
невоздржани, жестоки, непријатели на доброто. Гледате, за секоја особина може да зборуваме вечерва со часови. Ајде да почнеме оздолу. Непријатели на доброто. Значи, ќе се направи нешто добро во општеството, ќе се постават клупи, да кажеме. Одите во паркот, колку се клупите искршени. Тоа нови. Што ми смета? Наместо да седнат долу кај што е поставени се овие дрвета, тие се качуваат горе се. Сте видели како седат младите? Значи, горе ќе седнат, а долу нозете кај што треба да седи човекот. Непријатели на доброто. Што ми е гаеле тоа општествено? Дали е имот, дали е воз, дали се некои други добра кои општеството ги дало на човекот да се служи, а тие се непријатели. Жестоки. Човекот денеска е како балон. Само ако се притисне. Сите ние сме во тој кош. Не смеме сега тој добар, тој е лош. Сите сме ние во тој кош. И ние понекогаш сме жестоки. И затоа Библијата тоа го предвидела, но не треба да бидеме такви. Невоздржани. Клеветници. Судовите се полни. Судовите вријат од народ. Непомирливи. Безприродна љубов. Наспроти она природната агапе љубов. Луѓето се повеќе може да кажеме врз основа на ова лицемерни, неблагодарни за оно што ги има. И понатаму непокорни децата кон родителите, самофалци, горделиви. Значи тоа се знаци, тоа се особини почитувани на нашата генерација во која ние исто така учествуваме. Дневните вестници се полни со извештаи. Се полни со разни извештаи, лоши, кои најавуваат лоши работи. Но Исус токму во тоа време, вели Библијата, кога знаците ќе кулминираат, ќе се појави на облаците и ќе дојде. Еве овие фотографии само некако ни го доближуваат тоа што сакам да го нагласам вечерва. Значи едноставно погледнете, доаѓа со пиштол пред продавачката и вели дај ми ги парите. Тоа се случува секојдневно, катадневно по бензинските станици, во големите маркети и така натаму. Значи, нашите улици стануваат. Да не зборуваме за сидат, односно за дрогирање на нашите млади. И големи и мали градови. Опасноста дебне по нашите животи. Знаци во физичкиот свет. Ајде да споменеме едно пророштво што го читаме во Лука. Ке има знаци на сонцето, на месечините, на звездите, а на земјата народите ќе бидат офатени од страф и збунетост, од бучењето и морските бранови. Луѓето ќе припираат од страф, од исчекувањето на она што ќе го најде светот, зашто небесите сили ќе се затресат и тогаш ќе го видат човечкиот син како доаѓа на облак со голема сила и слава. Гледате, овде има неколку знаци, неколку чекори кои ќе се исполнат пред Христовото доаѓање. Значи, луѓето ќе бидат збунети. И навистина ова се исполнува. Се повеќе ние сме во страф. Ние сме збунети. Што ќе не снајде утре? Од морските бранови. Тоа го спомнавме пред неколку предавања, кога многу луѓе, 250.000 луѓе загинаа на тие модерни, тие убави плажи, кај што одели на летовање. И знаете, оние големи бранови што се случија. По 7-8 метра бранови, замислите, и се беше уништено околу тие убави места и кај што луѓето одели на одмор. Но, тоа е пророштво кое е кажано понатаму. Небесните сили ќе се затресат. И тогаш, гледате, кога ова ќе се случува, а се случува сега, Христос полека како да ги пакува куферите, за да се упати повторно кон ова наша земја. Но, не треба да имаме паника. Ние не сме оставени на милост или на немилост на оној непријател на ѓаволот. Христос ќе дојде да го ослободи својот народ. Христос нема да не заборави, почитувани. Тој ќе дојде, но дали ние ќе го чекаме, тоа е прашање. Или пак во текот на христијанскиот живот ќе изгубиме целта. Какова пливачката на почетокот од примерот, која во првиот покушај се откажала зашто имало магла, не ја гледала целта. Ѓаволот сака да посее магла. Ѓаволот сака да не вознемири, да бидеме во паника, уплашени. И затоа тој нашата планета ќе ја притисне од сите страни. Но токму ова шестата точка нас не охрабрува. Ова шестата точка нас ни дава право и надеж
дека Бог токму ќе овозможи Евангелието да се проповеда како што сега ние го пренесуваме ова предавање во цел свет, луѓето може да не гледат. Тоа е прилика кај што луѓето може да се осведочат. Библијата вели, ќе се проповеда ова Евангелие, еве што пишува, и ова Евангелие за Царството ќе биде проповедено по целиот свет, за сведоштво на сите народи, и тогаш ќе дојде крајот. Гледате, ќе се проповеда Евангелието, и тогаш кога луѓето ќе слушнат сите, не мора сите да прифатат, не мора сите да станат христијани, не мора сите да застанат на Христовата страна, но ќе бидат осведочени, ќе бидат информирани. Но зависи сега од нас вечева, ние кои сме овде, дали ќе се престроиме на вистинската страна, почитувани, или ќе бидеме неутрални, или ќе останеме таму на страна на непријателот. Исус не повикува и ние да бидеме дел од ова пророштво, да го проповедаме Евангелието. Овој зид е зид кој беше во источна Германија. Ги одвојуваше западниот дел од источна Германија. Но знаеме дека тоа се случи. Рушењето на зидот според некогашниот источен блок отвори голема можност да се проповеда Евангелието. Јас сум таму бил до тој зид, сега веќе не постои, но има само делови за туристи да се сликаат. Навистина, тој зид не само политички и економски бил зид на раздвојување и во духовен аспект. Но сега тој зид е срушен. И тој Варшавски пакт е срушен. Комунизмот падна, отиде во прашина. Сега е возможна прилика на сите луѓе да веруваат, да го прифатат Христа и да се определат дали ќе му бидат верни или не. И тоа е едно од пророштвата, зашто читавме пред малци, и ќе се проповеда ова Евангелие за спасение и за сведоштво. Илјадници млади, почитувани денеска, во цел свет, милиони луѓе приоѓаат кон Христа, милиони луѓе го својот живот насочуваат кон Христа по пат на библиско крштевање. И тие стануваат синови и керки Божји. Дали е на исток или на запад, на север или на југ, илјадници луѓе го примаат Исуса за свој спасител. Сваќаат дека овој живот е помилив, дека само сигурноста е во Исуса Христа. Како што Исус ова јагне го држи, како небесен пастир, тој сака и тебе да те прегрне, тој сака и тебе да те земе, да бидеме сигурни во неговите раце. И затоа Исусовото доаѓање, почитувани, е сигурно. Како што Исус ветил, тој тоа ќе го оствари. Но наше, дали ние почитувани, ќе бидеме подготвени. Исус ќе дојде наскоро да воспостави свое вечно царство. Тој не повикува сите нас. Без разлика дали сме млади или стари, дали сме учени или неучени, дали сме богати или сиромашни, тој не повикува. Еве го текстот, го читаме во Откровение 11 глава. И седмиот ангел затроби и одекнаа силни гласови на небото, велејки: царството на светот му припадна на нашиот Господ и на неговиот Христос, и ќе царува во сите векови. Гледате, Исус е тој кој има право да биде предводник на тоа небесно царство, зашто Исус умрел за тоа. Исус го дал својот живот, Исус се жртвувал и платил откупнина за нас. И овде Јован Богослов гледа во видение, таму на небото се случува нешто чудно. Вели, одекнаа силни гласови на небото. Денеска горе се врши подготовка. Како што ние одиме на свадба и се облекуваме, се чешлеме, се дотеруваме, за да се покажеме таму на една свадба пред исто така смртни луѓе. А замислете каква подготовка се случува на небото, почитувани. Исус со тие милиарди ангели кои ќе се подготват да полека тргнаат кон ова наша земја. Зашто ние сме во центарот на вниманието на целата Вселена. Според Библијата постојат и други светови, луѓе кои се безгрешни, но ние сме како едно болно дете. Знаете, кога има во некое семејство повеќе дечиња, ако е едно болно, сите очи се насочени кон болното дете. Така да и ние сме условно кажено тоа болно дете, инфицирани од гревот,
zašto je ѓаволот успел преку Адам и Ева да не заболи. И затоа Исус дошол и понудил лек. Секој со вера кој ќе погледне во него, вели Библијата, ќе биде здрав. И затоа Исус полека се подготвува да ја посети повторно нашата планета. И тој вели ќе царува во сите векови. И затоа, дали е можно сатаната да го имитира второто Христо доаѓање? Сатаната ќе покуша. Ако читаме во Матеј, 24 глава, во 23 и 24 стих, еве што ќе прочитаме. Еве го текстот. Ако некој ви рече, тогаш, еве Христос е тука или таму, не верувајте. Зашто ќе се појават лажни Христоси и лажни пророци. Ќе прават големи знаци и чуда, за да ги заблудат, ако е можно, и избраните. Гледате, сатаната ќе покуша. Тој ќе проба. Тој ќе проба на некој начин да не замае, да не завлече. Како ќе го направи тоа? Еве, преку овие работи. Ова слика треба да ни покаже НЛО. Тие летички танири што ги гледаме, така, односно што слушаме за нив. Тоа се непознати летичи објекти кои во последно време се повеќе заземаат место во разни списанија, во разни телевизиски емисии. Луѓето разговараат дека некој ќе не посети или дошле некој од Вселената. Никој не е дошол, почитувани. Тоа се измислени работи од непријателот, да не замаја, да го повлечат нашето внимание на оние од важните работи на неважните. Никој не посетил небото, освен Исус Христос, кој се родил во нова земја како бебе. Секако доаѓаат и небесните ангели, но тие се за нас невидливи. А вакви објекти, дека доаѓаат горе од Вселената и не посетуваат, засега никој тоа не го докажал, сето тоа е на предпоставка. Значи, гледаме разни филмови на телевизија, разни документарни, условно кажано, емисии, кај што се снимени вакви НЛО појави. Меѓутоа, Библијата зборува дека такво нешто нема, освен Исус кој нас не посетил. Од нашава земја на небото отишле само тројца луѓе. Тоа се, како што ги знаеме, неле, Мојсей, Илија и Енох. Еве да прочитаме што кажал доктор Ханија. Веројатно во НЛО го спојува спиритизмот и окултизмот едно со друго. Гледате кој стои позади тоа? Повторно ѓаволот. Спиритизам, окултизам. Окултизам е нешто сокриено, а спиритуал или спиритизам е општен разговор со покојните, со нивните духови. Ако New Age покретот тоа го применува како основа на верски елемент на езотеријата, кои одговараат на потресните основни потреби на претерано рационализира ориентација на луѓето на Запад, враќање кон мистичните корени кои секој ги има во себе и копнеш да се во вечноста чувствува како дома. Гледате, каква таа изјава и самата изјава не може целосно да ја разбереме. Така е замотана, така е завиена, но целта е да не донесе овде, вели, во вечноста да се чувствуваме како дома. Ѓаволот ќе ги користи сите тие феномени, почитувани, со цел, ако може, да не повлече со себе. Сите тие извештаи за контакт со тие ванземалци што ги нарекуваат луѓето, се со цел да не отргнат од она што е многу поважно, она што Исус го кажал, да се приготвиме за неговото доаѓање. Ево уште една изјава. Голем дел од литературата која пишува за НЛО тесно ги поврзува мистичното со метафизиката. Станува збор за темите како што се телепатија, автоматско пишување и невидливи суштества и феномени како што се појавување на духовите на умрените. Многу извештаи кои се појавуваат во печатот во врска со НЛО опишуваат наводни случаи кои спомнуваат демонска обседнатост и спиритистички феномени. Ѓаволот е многу лукав, почитувани. Тој на еден модерен начин ќе не привлече, за да не прелаже. Да веруваме во тие НЛО чинии кои се појавуваат во природата и гледате овде што е се замешано. Телепатија, тоа значи оддалеку некој да делува на тебе. Автоматско пишување, има сега појави, човек пишува, а со затворени очи. Значи некоја сила
nevidljiva rakata moja движи и тој пишува. И то убаво пишува. То се тие демони сатански невидливи за нас. И феномени како што се појавува на духовите на умрените. Тоа се повеќе и повеќе ќе биде изразено како се ближиме кон крајот. Луѓето се повеќе и повеќе ќе посакуваат да се слушнат со своите покојни. И наводно тие ќе им се јавуваат. Многу извештаи кои се појавуваат во печатот во врска со НЛО опишуваат, значи, наводни случаи кои спомнуваат демонска обседнатост на овие спиритистички феномени. Но Библијата е многу јасна. Библијата е многу транспарентна. Еве што ни вели во Откровение 16 глава. Имено тоа се демонски духови кои прават чуда и одат при царевите на целиот свет, за да ги соберат за војна во великиот ден на Бога Семокниот. Значи, ова слика неколку пати ја гледавме вечера, но овие текстови се важни. Да сите овие појави се дело на сатаната со цел да го отргне нашето внимание. Тоа се демонски сили или духови кои ќе прават чуда и кај царевите ќе одвели по целиот свет за да ги соберат за војна во великиот ден кога ќе биде навистина за едни радостен, а за други тажен. И затоа Исус вечерва сака да ни порача, почитувани, да гледаме, никој да не прелаже, никој да не заведе, да имаме ние Библијата како она книга која ќе ни покаже што е вистина, а што е лошо. И затоа апелираме повторно што повеќе и повеќе да читаме Библија, за да бидеме информирани за кога ќе се сретнеме со такви појави да не бидеме прелажени. И затоа да кажеме сега неколку работи или белези за Христовото второ доаѓање. Какво тоа ќе биде? Еве накратко, тоа ќе биде првин дословно, реално. Значи, кога велам дословно, опипливо, ќе го види секој око. Понатаму, видливо за сите луѓе. И оние, вели Библијата, ако читате во Матеј 24-26, кои го прободува, и тие ќе станат да се осведочат. Ќе биде гласно. Ете, кога има митинг на площад горе, се стават звучници, цел град да слушне. Гласно да биде. Нема да биде во некој подрум. Никој не одржува митинг некаде во подрум. Таму, во спортската сала и доле во подрумот. Никој тоа не го прави. Секој прави митинг да биде видлив. Овој митинг, така условно кажано, Христовото доаѓање, ќе биде видливо за сите 4 страни на светот. За сите луѓе. И оние кои се мртви во Христа заспале, вели Библијата, ќе воскреснат. Со илјадници ангели. Кога еден председател на држава доаѓа со стотици телохранители, чувари, полиција, се е блокирано. А замислите Исус како ќе дојде. Тоа ќе биде нешто што око не виде, вели Библијата, и уво не слушне. Тоа ќе биде феномен, тоа ќе биде настан, тоа ќе биде случка што никогаш не се случила во историјата на општеството. Со голема сила и слава. И затоа, почитувани, не треба да бидеме прелажени. Ако ги знаеме само овие неколку основни чекори кои треба да се случат. Дословно ќе биде Христовото доаѓање, видливо, вели понатаму текстот, гласно, со илјадници ангели, со голема сила и слава. И затоа најдоброто допрва доаѓа. Сега сме ние тука во таа фаза на подготовка. Но кога ќе дојде Христос, ќе има само две групи. Значи, ќе има две групи. Едни кои ќе велат, еве го нашиот Господ кога го чекавме, а другата група, на жалост, ќе го сврти својот поглед и ќе се тргнат на страна. И затоа, почитувани, може да се вратиме само на ова слика, предходната, да кажем еден мал пример во врска со оваа Господја. Ова Господја го молила својот свештеник да ја посети, да може со неа да разговара. А жената сакала да разговара во врска со низиниот погреб, кој ќе умре, како тоа да изгледа. Значи, жената била жива, го повикува својот пастор, својот свештеник и сакала да разговара како да изгледа низиниот погреб. Умеѓу друго, разговарале, значи, за надежта,
за библискиот текст кој требал да биде читан од страна на проповедникот, за песните, програмата и за други детали. Значи има така верници кои сакат тие песни да се отпеат, кој ќе почине, кои текстови да се прочитат и така натаму. Но кога требал да замине проповедникот, пред да се помолат, жената рекла на проповедникот: кој ќе умрам, во раката да ми ставиш една лажица. Да држам една лажица. Проповедникот рекол: добро, нема проблем. Ако тоа дојде случај, неле, да починеш, ќе го испочитуваме твојата желба. И замислите, кога ова госпоѓа починала, дошле роднините да извршат подготовка. Била ставена нормално во ковчег, доаѓале роднините, поминувале тука поред одарот, поред ковчегот и носеле цвеќе, ја гледале. И кога почнаа да доаѓаат роднините, приметиле дека таа држи лажица во раката. Значи, си спие и држи лажица. Склопнени раце, но во едната држи лажица. И кога веќе поворката отишла на гроб и кога проповедникот почнал да проповеда и сакал да ја открие ова загонетка, сите се прашувале зошто жената држи лажица во раце. И еве што кажал проповедникот: ова госпоѓа, која сега е покојна, кога бев пред некое време кај неа, ме замоли да и се стави лажица во раце. Зошто? Затоа што она ова го кажа: најдоброто доаѓа на крајот. Најдоброто доаѓа на крајот. И таа евоцираше спомени, како што се оди на свадба, се јади и на крај што се носи? Торта, нешто најдобро. Значи, таа својот живот го сметаше добар, но најдоброто ќе дојде кога Исус ќе се појави, кога ќе се воскресне и кога ќе се замине во небесното царство. Ова лажица е символ дека најдоброто ќе дојде. И затоа, почитувани, смртта не е крај. Смртта не е за вечност, како некои што велат овде почива тој и тој. На многу споменици надгробни има библиски текстови кои изразуваат надежта и верата во втор живот, во нов живот, но живот кога Исус ќе дојде и телото ќе воскресне и човекот ќе замине тогаш во рај, а не сега во часот на смртта. Сега нема ниту рај, ниту пекол. Денеска сите луѓе заминуваат в гроб. Но ќе дојде ден кога ќе се определиме на која група ќе бидеме, во првата или во втората. Ќе има изгубени, ќе има спасени. Моја желба и молитва е да бидеме во оваа група. Спасените. Тоа е желба и Исус Христос. Тој ги шири раците денеска се уште. Неговата врата е отворена и може секој од нас да помине, но наскоро вратата ќе се затвори. Исус вели: не грижете се и не плашете се, верувајте му на Бога и верувајте ми мене. Почитувани, Господ нека ни помогне да навистина кога Исус ќе дојде, да се најдеме со Него во вечноста. Да не се вознемирува вашето срце. Вие верувате во Бога, верувајте во мене. Во домот на мојот татко има многу живеалишта. Друг превод вели: има многу станови. Не се дефицитарни становите кај Бога. Како овде во градот нема станови или во некои поголеми градови. Кај Бога има доволно станови. И за тебе еден стан е одвоен. Таму над вратата ќе пишува и твоето име. Но дали ќе влезеш во него, зависи од нас сега. Дали ние живееме според волјата Божја, дали го следиме Христа, дали ги прифаќаме принципите кои тој ни ги дава. Исус наскоро ќе дојде, почитувани. Тој ќе дојде. Тој ќе биде најубав настан од сите настани. Ма каков настан папата ќе дошол во Македонија? Тоа е ситно. Или дошол председателот на Америка во Македонија. Тоа се ситни работи. Прашинка од овој настан кога ќе се случи наскоро, кога Исус ќе дојде. Но додека Исус не дојде, ќе имаме ранити срца. Кој од нас нема погребано некој свој мил или драг, пријател, роднина? Сите смртта не начнала. Сите смртта не допира, почитувани. Тоа е најлошото нешто што се случува во животот на човекот.
Бог ќе избрише секоја солза. Бог повторно ќе ги врати децата на родителите. Повторно ќе се соединат мајките со дечињата, татковците со синовите. Повторно ќе бидат заедно. Ова слика тоа ни го прикажува. Ангелот ќе дојде, зашто секој од нас има свој ангел и ќе го повика, дали е дете, дали е возрастен, дали е старец од 100 години, дали е дете од 3 месеци, а смртта го оттргнала, го украла од нас. Исус ќе ги врати нашите мили и драги. Повторно ќе има преградки, повторно родителите ќе се радуваат со своите деца. Повторно Исус ќе другарава со дечињата, како што бил во прв пат на земјава, кога му се качували наград на Исуса. Во една прилика учениците рекли: Исусе, доста е, тргни ги децата, да ги избркаме. А што кажал Исус? Оставете ги децата, пуштете ги децата. Ако не бидете како деца, нема да го наследите Царството Небесно. Всушност, Исус сака да каже, ако го неаме карактерот на децата, да си простуваме, да бидеме милостиви, да веруваме, нема да влеземе во Царството Небесно. Децата се деца кои веруваат, кога таткото ќе му каже или мајката, тие веруваат. И затоа Исус ве прашува вечерва, дали кога ќе дојде, кога тој ќе дојде на оваа земја, ќе не најде подготвени. Дали Исус кога ќе дојде, јас и ти ќе бидеме спремни, почитувани, или ќе кажеме: Исусе, почекај уште малце. Исусе, уште неколку минути. Исусе, почекај, имам уште некои недовршени работи. Овде на сликава имаме еден пример. Во својата книга Југ, господинот Ернест Шаклтон ја опишува 20 годишната експедиција која одела према Јужниот пол. Неговиот брод, или поголем чамес, како да го наречеме, веќе бил замрзнат скоро во тие студени води. Значи, тоа бил голем чамец или мало бродче, биле во експедиција, но толку било студено, скоро водата замрзнала. И знаете, кој ќе замрзне мраз, нема кај да се движи бродот. Тоа биле лоши временски услови, без технички помошни средства. Немало тогаш навигации, немало тогаш мобилни телефони да се јавуваат и да барат помош. Значи, кога си во неволја, скоро само што се вели Бог може да ти помогне. Но останала една мала надеж. Од тој поголем брод имало еден мал чамец, кој бил горе на суво, и тој бил единствената надеж да го спушта тука во водата и полека низ тие пукнатини да отидат до брегот и да побарат помош. И замислите, со помош на тој чамец почна да ги кршат тие санти мраз и таа експедиција заминала. Двајца заминале да побарат помош, а останатите останале на бродот. Имало залиха храна, бродот бил укотвен од мразот, не можел да плива ниту лево, ниту десно. Замислите, се вели во примерот, Шаклтон и неговите 20 другари тргнале да побарат помош. Пред да тргнат, се разделиле со оние кои останале се уште во големиот брод, советување дека ќе отидат и ќе побарат помош и ќе се вратат и ќе ги избават и сите останати, зашто тој мал чамец не можело 20-тројца повеќе да прима. Но замислите што се случува сега. Тој капетенот главниот му наредува на својот заменик кој останал на бродот: бидете подготвени секој час, ние може да се вратиме. Дали ќе биде тоа еден ден, два, не може да ви кажеме сега, но бидете подготвени. Им дал налог секој миг без размислување да бидат подготвени за покрет. Значи, ако се појават на видикот и кој ќе добијат сигнал, да бидат подготвени да се качат во бродот и да заминат. Бидејќи секое одложување може да ги чини живот. После тешки денови и неволи, Шаклтон успел да дојде до јужноамериканскиот брег.
Значи, успееле со тој мал чамец да дојдат до јужноамериканскиот брег. После опасни крстарења по овој континент, конечно дошле во цивилизација, во контакт со цивилизација. Тоа ги чинило секако многу време, скоро неколку седмици. Повторно поминало повеќе денови да најдат екипа која спасува, која го крши мразот, за да може да биде евакуиран целиот брод и персоналот на тоа биле секако нивните другари. И замислите, нашле најпосле една таква екипа, се упатиле и конечно успеале да го раскршат мразот, да допрат до нивните колеги во големиот брод кој бил скоро замрзнат. И што мислите, дали биле живи овие на бродот, кои останале да ги чекат? Поминало недели, седмици и седмици. Дали некој преживеал? Кога се вратиле и кога се качиле во бродот, цела екипа била жива. Сите биле живи. Тие чекале со натоварени ранчеви секој ден, се подготвувале за движење, за покрет. Значи, кој ќе осамнел нов ден, тие го следеле својот предпоставен и биле подготвени како да ја гледат екипата која ги спасува. Значи, секој ден го имале тој ритуал, да се подготват како денес ќе заминат. Значи, еден ден, 2 дена, 2 недели, 3 недели, 4 недели. Тие постојано, секој ден се подготвувале како сега да тргнат со екипата која ќе дојде да ги спаси. Тие чекале со натоварени пакети, со натоварени ранци за покрет. Веднаш влегле во другиот брод кој ги спасувал и подосна Шекелтон повторно ги прашал: како успеавте да бидете подготвени за секој миг? Тоа било едноставно, му кажал неговиот пријател. Секој утро ние ги распакувавме шаторите и повторно ги спакувавме. Значи ги распакувале да преспијат, а потоа повторно ги спакувале. И секој ден вели тоа го повторувавме. Но зошто ги запрашал Шекелтон? Зарем не се уморивте од постојаното повторување на истата работа? О, не, му кажале неговите другари. Ние знаевме дека нашата единствена можност да се спасиме е брзо да се качиме на бродот кој ќе не спаси. И затоа бевме усведочени дека вие ќе дојдете и ќе исполните вашата желба, односно вашето ветување дека ќе дојдете да не спасите. И затоа ние бевме постојано подготвени. И потоа Шекелтон, еден од тие другарите кој бил одговорен, рекол: момци, бидете подготвени, може би шефот денеска ќе дојде. Таа реченица ја слушале постојано. Момци, бидете подготвени, може би шефот денес ќе дојде со екипата за спасување. Почитувани, пред нас е спасение, пред нас е извлекување, пред нас е ден кога Исус ќе дојде повторно. Дали ние сме подготвени да го следиме Исуса Христа? Дали ние сме подготвени, почитувани, да дојдеме и да бидеме со нашите ранчеви, со она што Исус ни го дал, зашто не знаеме дали Исус ќе дојде во петли, како вели текстот, напладне или навечер. Како ова екипа за спасување не знаеле кога ќе дојде, но тие биле подготвени со своите торби, со своите ранчеви, со своите пакети, со своите шатори. Секој ден ги распакувале и ги пакувале навечер, за да бидат подготвени, зашто не знаеле кога ќе дојде нивниот шеф со екипата за спасување. Исус ќе дојде, кој да е, а и нашиот живот е несигурен, може да згасне и тогаш се е готово. Затоа Исус вечера ни порачува да имаме вера во Него, да бидеме стрпливи, со доверба во иднина, само преку Исуса Христа. Се е поминливо, се ќе помине, се ќе се сруши, еден ден се ќе биде пепел, но само Христос, Неговото царство, ќе биде вечно. И затоа нека му е вечна благодарност на нашиот Спасител Исус Христос, што ветил
дека наскоро ќе дојде. Наше е да го држиме за тоа ветување и да бидеме подготвени. Нека му е слава нашиот Спасител Исус Христос. Амин.